До 1 септември трае отворениот повик на Здружението за култура Транзен за учество на ликовни уметници на групната изложба Несовршен простор, на која ќе биде награден еден сликар и откупено едно ликовно дело. Целта на проектот е да ги мотивира и промовира активните сликари, кои создаваат автентично творештво во време кога сликарството се истиснува на маргините на сцената, од вакуумот на новите медиуми и услови на брзо и ефтино продуцирање визуелни производи. Основната цел е да се награди сликарот кој во своето ателие посветено создава едно сликарско дело, циклус или сликарски концепт, паркосејќи му на брзиот начин на модерното постоење, вели Никола Пијанманов, академски сликар и проектен менаџер на Транзен. Техниката на сликите е слободна и по избор на авторот, темата и изразот се авторски и слободни, а форматот на делата се ограничува до 100 сантиметри по 80 сантиметри. Изложбата, која ќе се одржи во октомври 2017 година, ќе биде селективна и курирана од стручна комисија, како и наградената слика, велат организаторите. Апликациите ќе се примат најкасно до 1 септември. Во приложените конкурсни материјали, покрај квалитетна фотографија од делото, со наслов, димензии, техника и краток концепт, треба да биде доставена и биографија и веб страница или Facebook страница, како и Инстаграм страница од творештвото на авторот. Селектираните дела ќе бидат позајмени за реализација на изложбата и потоа вратени кај уметниците. Откупната награда е во рамките на проектот Струмица креативен град, финансиски поддржан од програмата Г1 на Општина Струмица. Наградата изнесува 30.000 денари и златен лист, символична креација од месинг. Откупеното дело останува во сопственост на Општина Струмица.